По теркот на Европската унија, Делчево, Берово и Пехчево денеска ја основаа локалната акциска група Малеш Пијанец. Општините, заедно со невладиниот и бизнис секторот од регионот, се основачи на лагот кој треба да донесе развој на регионот. Лаговите и во Европа и во целиот свет, значи, функционираат на тој начин со проекти, како и досега, ние што делувавме посебно сите како локална самоуправа, меѓутоа сега здружени со повеќе општини, повеќе невладини организации и од бизнис заедницата, така да може да се добијат и поголеми средства кои што ќе значат за развојот на целиот овој регион. Формирањето на локалната акциска група Малеш Пијанец е согласно со ЛИДЕР пристапот за поддршка на руралниот развој, кој се имплементира во земјите на Европската унија и Македонија како земја кандидат за Европската унија. Развојот на територијата на руралните заедници е согласно принципот од доле нагоре. Значи, врз основа на реалните потреби, врз основа на приоритетите кои што се искажани од сите засегнати страни на локално ниво, се креираат политиките за развој и се имплементираат. Овој лаг ќе си има свои вработени лица, ќе има своја структура, значи управен одбор, ќе има надзорен одбор, кој што сите со заеднички сили, вклучувајќи ги и членовите кои што сакаат во иднина да се вклучат во работата на овој лаг, ќе можат, значи, да аплицираат за финансиски средства. Следната фаза е регистрација на лагот Малеш Пијанец и негово впишување во регистерот на Министерството за земјоделие.